Дефектот поради кој четири населени места во Карбинци имаа проблем со квалитетот на водата целосно е отстранет и водоснабдувањето е нормализирано, а тамошните жители добиваат чиста и безбедна вода за пиење. Како резултат на недоволен напон на струја во пумпите дојде до проблем со соодветно испумпување на вода и хлорирање. Конечно, екипи на Електродистрибуција го отстранија дефектот во трафостаницата, со што се нормализираше и работата на нашиот пумпен систем, информираат од јавното претпријатие Плачковица. Потврда за квалитетот на водата дадоа и од Центарот за јавно здравје во Штип, од каде неколку последователни контролни анализи покажаа дека водата во сите населени места во општина Карбинци е безбедна за користење. Проблемот со испумпување и хлорирање настана во средината на јануари, поради што водата во Таринци, Крупиште, Долни Балван и Радање можеше да се користи само како техничка.